Я себе викам Бог да Ивчев. Наймавиот син на мајка ми, на Донка Ивчева. Я сум Васа Ивчева, сна на Донка Ивчева. Викам Менка Јаричкова. На Донка Ивчева су сна за брат. Я се викам Пандора Прличкова. На сликата ва прва. Е, тука сме сликани сите. Кога дојдов, Донка имаше 4 деца. Живеев со неа 14 години, поминавме многу убаво. Ми изгледа две деца. Мајка ми ја викале Сербез Донка. А зошто ја викале Сербез Донка? Оти била многу горделива. И чим ти оди по улица, она ќе се дотера, ќе стегне и... Ева е Донка Јаричкова. Уважен. Остана Пицевово девојче, права мома е. Многу е работна, по цел ден ја гледам начетак, вези и плете. Мајка и не и дава груби работи да работи. Е, ќе се ја омажи за богато момче. Ќе ја омажи, како не ќе ја омажи. Што Донка ни е неговата мома во Велес. Да не сакаш да ти ја дадат тебе, а? А зошто да не? Имам доволно. Ајде бе, партал еден.
се собирахме кај партиови. Тука имаше чешма. Немаше вода и дење сме се збирале, ноќе сме се збирале по цели ноќеви. А Донка Јаричкова, она само сме и никад живеше. Донка беше многу убава. Ачик, мома, ачик. И затоа ја завикаа Сербез Донка. Весела, работлива, од добра куќа. Сите ергени многу мераки има. И абери и прајќа, ама таа нив не ги сакаш. Абери прати и многу ја сакаш и оној Ѓоше Органџиев. Ама не беа прилика еден за друг. Таа си го сакаше Милета Ивчев. Убав, строен беше тој. И сите тоа го знае и многу му завидува. Да знаеш? Да. Имаш право. Беше убав, строен. Ама кон дураќија, сиромав. Е, младост. Многу си се сакав. Многу. Да. Донке Чедо, татко ти те посвршил. Ме посвршил? За кого? За учителот, мајко. За учителот, мајкино. Од башено село. Мајко, ке не е вистина, кажи дека не е вистина, мајчичка. Истина, богат ја, морепиле, богат ја. Има многу земја, многу лозија. Не сакам лозија, мајчичка, не сакам земја. Миле го сакам, мајко. Миле го сакам, разбери, миле. Татко ти договорил се.
Дори нишан от года. И така много пати уз муабет за младост, за тоа викаше, оди керко, шетайте, живейте. Оти ние много бедно и живеевме, ја каква љубав, каква мерак сум имала по свекорти. Се зедовме, ме свршија на млади години за башино село, за учител. Ако беше богат, тоа ама не го сакав. Свекорти беше беден, ама се сакавме и така, кога дојдоа да ме свршат, ја побегнав по него. А како побегнав? Газда младене, ајде послушете се. Благодарам. Повеќе. Ајде си ми здрава и жива, ќерко. Па нас ова да ти доваѓаме. За Ирлија, за радост и убавина да се собираме. Благодарам, Газда Младене. Епа сега, Газда Младене, чуеме сега зошто се дојде. Ние дојдоме, Газда Пецо, чувме дека си имал ќерка за Машење. Така. А јас имам син за Женење. Не кажи. Мојот син е учител. Има и имот. Има земја, ниви, едно, друго. Дал. Се има, дал Господ. И сакам да ги удумам децата. И да имам внушиња од нив. Уколку се согласувас, да, јас кандисувам, Газда Младене. Епа, ајде, да не се... Ајде, нека име Ирлија, нека се нековите здрави живи, да се чердоса, да се има бесра. Ајде, сигурно, нека Ирлија, ајде, нека се чердоса. Ајде, сега! Нека се радост, нека име Ирлија живи, така и така. Ајде сега, синко, дара тоа рибата, да види сватов како се рибарчи има. Маме! Леле, шо вино че има овде! Панде, ајде се ми во рибите, испржете ги там, ајде кои не се тоа да се послушат гости, ајде. Чувели ш рибарци, Мирке? Донке, кажи па ме, риба од свекорти. И порача убаво да си ја испржела. Тој и овде сака газда да биде. Добро, панде, дај, јас ке ја испржам рибава. Одите кај Милите, те молам. Кажи му за мојава стршувачка. Нека доде со другарите, те молам, панде. Панде, оди, не гледај ме тамо, панде, оди. Ја одам, ама... Оди, да не направиш нешто лошо, го знаеш татко ти каков е. Панде, оди, панде. Одам. Ајде, нека се задоволи. Амен, амен. Господ, прави, чиро, да скеле. Господ, ајде, идам.
Вера, где ты то? Встретил тебе. Гляши, каква сна, дедо ми, а? Никой опише. Синко, бре! Ама све сука се даше. Се посвърши, сер без донка, се посвърши, сер без донка, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, сер без донка на Яричкови. Дойдо другарките да ми честитат и пеете ми честитат. Им реков, не ми честитайте, идите покудете на майка ми и на татко ми. Не го сакам него. Си го сакам Милета, китка Милена Ивчеви. И тога от другарките една отрчала, кај Ивчевите си мажот ми и му кажала. Тогај свекор ми дотрчал бос по бели чарапи и се качил горе на оджакот на баджата. А свекрва ми ја пржила рибата и рекал, Донко, ами мене? Има ли риба за мен? Спуштам, ја ще ти врзи некоја риба. Рибите, Керко. Ајде, луѓето чекаат. Слаб и огнот, мајко. Оди ти кај гостите, јас ке ги донесам рибите. Доке, врти на карта по ракија. Тука сум со другарите да се напиеме и ние сме само сватови. Чекаме долу. И Донка си побегна, си побегна за Милета. Татко и Пецо не можеше да ѝ прости за срамот што му го нанесе. Да. Кутрите сватови остана и без невеста и без риба. Се вратија како попарени во Башино село. Со години Пецо не можеше да им прости на младите, нити им прозборе. Така, така беше. Не сакаше да ја слушне ниту за Милета, ниту за Керка. Така. Ама да не се родеше машко дете кој знае да ни и воопшто ќе проговоре. Много пари, всеки си ръщи, а вие ще ги чуете, че пиеме. О,
Бабата е болна. За нея треба блакце, а за докторот париче. Леле, купуваме, леле. Сега ми јавте мајката. Ова не се крши. Дете му не можам да го фрлам. Филе, татко! Татко, прости ми, татко! Филе, ајде, просто на нека дјеќе, слушай, не требаш, ама за друг пат. Од беше, татко! Ајде, за друг пат, умбо, бавата. Прости ми, мајка! Мајко, прости ми, мајко! Порека ме, порека ме, порека и вене, порека ќе го задушите, детето! Ај, мори, ти изтаран! Много знаеш и ти како си чувала дека. Ај, ти знаеш и ти, татко, И така се смирија. После Пецо душата си ја даваше за внучињата. Така, душата. Така беше, заради внуците си се смирија. Да, така беше. А Донка родна му изнароди пет. Пет на број. И многу години подоцна Донка, многу и беше мило која ќе ја чуеше песната за Сербез Донка. Така, мило и беше. А да знаеш, таа песна и ден денеска се пее. Знаеш како се пее? Се посварши, Сербез Донка, се посварши, Сербез Донка. Она кај шо ќе види песми да се пеат, она ќе се придружи. Ако има оро некаде, не може она да седи мирна. Мора да иде на оро да се ване. Ко ќе пуштеме радиото да свири, чим ќе ја чуе песмата незина за Сербез Донка Јаришкова и ќе почне да црка на радиото, му вика: ту, како во аготерат, не е така, не е вака, вика. Инаку, Окрит најубаво ја пее.